денешните регионални вести ќе гледате. Лани идентификувани се 9 жртви на трговија со луѓе. Борбата против неа бара проактивен и мултидисциплинарен пристап. Тешко повреден велосипедист во сообраќајна несреќа во Тетовско Камењане. Караванот на ансамблот Танец утре гостува во Тетово. Во петок отворена гала премиера за Талија, документарен филм посветен на Тетовското драмско студио. Во 2022 година идентификувани се 9 жртви на трговија со луѓе, од кои 8 женски и едно машко лице. Најголем број од нив се деца, 7 на возраст од 14 до 17 години. Борбата против трговијата со луѓе првично бара проактивен и мултидисциплинарен пристап, во која треба да се вклучени сите релевантни партнери од институционалните сектори, истакна министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на регионалната конференција «Успешни заедно. Регионални согледувања и пристапи за спречување и борба против трговија со луѓе». Од досегашното искуство во справување со трговијата со луѓе, надлежните служби единици во рамки на Министерството за внатрешни работи издвојуваат неколку начела според кои се преземаат сите натамошни активности. Имено борбата против трговија со луѓе првично бара проактивен и мултидисциплинарен пристап, поради што ги вклучуваме сите релевантни партнери од институционалните сектори, граѓанското општество, меѓународната заедница и работиме на развивање на регионална соработка и обезбедување континуирана обука на стручни лица од сите профили. При тоа клучен елемент за преземање на континуирани мерки во насока на подобрување на идентификацијата на жртвите од трговија со луѓе, како и обезбедување нивна помош и заштита во нашиот систем, представува Националната комисија за борба против трговија со луѓе и кримчарење мигранти и Националниот координатор на Република Северна Македонија. За разлика од порано, факт е дека Република Северна Македонија е земја на крајна дестинација, земја на потекло и земја на транзит. И додека претходно жртвите беа речиси секогаш млади девојки од југоисточна Европа, сега забележуваме тренд на регрутирање на жртви од надлежноста на нашата земја, но и од земјите во регионот. Исто така, во минатото жртвите на трговија со луѓе беа искористувани главно за сексуална експлоатација, но денес истражуваме случаи на трудова експлоатација и трговија со деца за цели на питачење или други форми на криминал. Се повеќе елементите на експлоатацијата вклучуваат принудни бракови и трудова експлоатација во угостителските објекти. При крај процесот на евалуација на понудите за изградба на најголемиот извор од хидрокапацитетите за проектот Чебрен, со проценета вредност на инвестиции од 1 милијарда евра и предвиден капацитет на производство на базна енергија од 300 до 330 мегават, истакна вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи на отварањето на енергетскиот форум 2023 година. Ако земеме предвид дека секторот енергетика креира 10 до 15% на бруто домашниот производ на нашата економија, тогаш јасно е изворот што го правиме во енергетскиот сектор денес, дека ова ќе има големо влијание врз иднината на нашата економија и благосостојба на сите идни генерации. Нашата држава е енергетски лидер во регионот со усвоени и имплементирани закони и подзаконски акти кои се целосно усогласени со Европската енергетска заедница и на овој начин ја овозможуваме либерализацијата на енергетскиот пазар. Како што кажав и во моето обраќање утрово, нашиот фокус е изградба на нови капацитети за производство на енергија од обновливи извори. При крај е процесот на еволуација на понудите за изградба на хидроцентралата Чебрен, инвестиција која се проценува на 1 милијарда и предвиден капацитет за производство на базна електрична енергија од 300 до 330 мегавати. Истовремено растат јавните и приватните инвестиции во искористување на сончевата енергија.
За последните две години инсталирани и приклучени на мрежа се фотоволтаични централи со можност од преку 200 мегават часови електрична енергија. Дополнително на ова, нашите политики привлекува приватни инвестиции од повеќе од милиарда евра, кои во наредниот период ќе изградат капацитет од повеќе од 1 гигават час електрична енергија. Со ова го отворивме патот за одржлива и просперитетна енергетска иднина, која ги ублажува климатските промени, ја подобрува енергетската безбедност и го потикнува економскиот раст. Тешко повреден велосипедист во сообраќајна несреќа во Тетовско Камењане. Ветувајќи му виза за Германија, жител на Мала Речица измамил гостиварец. Во најновиот полициски билтен и случајна кражба, физички напад, пронајдена дрога и случајно агресивно однесување кон полициски службеници. Во продолжение слушнете ги деталите. Вчера во 16 часот и 25 минути во СВР Тетово било пријавено дека претходниот ден околу 14 часот во Тетовско Камењане патничко возило удрило во велосипед што го управувал 61-годишниот Б.И. од ова село. Во несреќата Б.И. се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница, каде бил пренесен за укажување на лекарска помош. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово. 44-годишен гостиварец вчера во СВР Тетово пријавил дека НН од Тетовска Мала Речица пред неколку години му ветил дека ќе му обезбеди работна виза за Германија, а зашто му платил известна сума парични средства. Според пријавеното, НН ниту му обезбедил виза, ниту му ги вратил парите. Се расчистува и документира случајот. 40-годишникот Тетовска Стримница вчера во 19 часот и 20 минути во СВР Тетово пријавил дека било влезено во џамијата во селото и бил одземен лаптоп компјутер. Се работи на расчистување на случајот. 45-годишен тетовец вчера вечер во 21 часот и 35 минути пријавил дека на улица Борис Кидрич во Тетово. Неговиот малолетен син бил физички нападнат од едно лице. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 23 часот и 20 минути на локален пат во Тетовско Боговиње лишиле од слобода две лица од гостивар. При нивен и преглед на патничкото моторно возило Форд со гостиварски регистарски ознаки, во кое се превезувале, била пронајдена и одземена марихуана. Тие биле задржани во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе им бидат изготвени поднесоци. Вчера околу 14 часот и 40 минути полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи гостивар, привела 51-годишникот Тетовска Волковија, кој се однесувал агресивно кон нив додека преземале службени действија во гостиварско здуње. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и против него ќе следуваат поднесоци. На подрачјето на СВР Тетово вчера била спроведена акцијска контрола за неправилно и непрописно престигнување на возилата, во која вкупно се откриени и санкционирани 32 прекршоци, 15 во Тетовско и 17 во Гостиварско. На подрачјето на СВР Тетово вчера од 15 до 20 часот била спроведена акцијска контрола за неправилно и непрописно престигнување на возилата, во која вкупно се откриени и санкционирани 32 прекршоци. 15 во Тетовско и 17 во Гостиварско. Најголемиот број од прекаршоците се однесувале на престигнување на забранети места, 15 на други начини на неправилно престигнување и 1 прекаршок на престигнување на возила во колона. На прекаршителите изготвени им се законски предвидени поднесоци. И тие ќе се соочат со парични глоби, кои за овој вид прекаршоци се движат од 45 до 250 евра во динарска противредност. Оние пак кои престигнувале на полна линија, на непрегледни кривини или во долга колона од возила, ќе се соочат и со времено одземање на возачките дозволи од 3 месеци до 1 година. При контролата исто така биле санкционирани и 7 други видови сообраќајни прекршоци. Секторот за внатрешни работи Тетово со повторен апел до возачите да бидат докрај внимателни како и каде престигнуваат и да не ја доведуваат во ризик собствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот.
Посебно им се укажува да не престигнуваат на полна линија и на непрегледни кривини. Им се советува и да не возат пребрзо, затоа што на подрачјето веќе се чувствува зголемена сообраќајна фреквенција, пред се на автопат од Гостивар Тетово Скопје и магистралата Гостивар Кичево, но и на околните регионални патишта. Караванот на ансамблот Танец продолжува да патува низ татковината. Утре гостува во Тетово. Тетовската публика утре ќе може да ужива во целовечерен концерт на националната установа Ансамбал за народни песни и ора Танец. Почетокот е закажан за во 20 часот во големата сала на Центарот за култура Илјантески Смок во Тетово. Би сакала да го најавам утрешниот вечерашен концерт на националниот ансамбл Танец, кој што ќе се одржи во Центарот за култура во 20 часот. Инаку влезниците можат да се набават во нашата билетарница. Цената на билетите е 150 денари. Овој концерт беше и минатата година, се надеваме дека и понатаму ќе продолжи традиционално да се одржува во Центарот за култура. Програмата е со народни ора и песни, да ја чуваме и да ја негуваме традицијата на македонските ора, на македонските народни носи. Овој проект е поддржан од Министерството за култура на Република Северна Македонија. Танец е првиот професионален фолклорен ансамбал во Македонија, формиран во 1949 година, со цел да ги собира и негува македонските традиционални песни и игри, народните носи и инструменти, и преку соодветен уметнички израз, сценски да ги представува највредните форми од богатата ризница на македонскиот народ. Се подготвува отворена гала премиера за Талија, документарен филм посветен на Тетовското драмско студио. Со отворена гала премиера пред пошироката јавност ќе се представи Талија, документарниот филм посветен на Тетовското драмско студио, изработен под покровителство на Музеот на Тетовски крај. Гала премиерата е закажана за 2 јуни петок во Центарот за култура Илјантески Смок во Тетово со бесплатен влез. Тетовшани на 2 јуни ќе можат да се го погледнат собствениот подарок. Значи, Националната установа Музеј на Тетовски крај дава еден подарок во форма на една дигитална историја. Значи, документарниот филм Талија е филм кој обработува 125 години наназад театарски живот и театарска игра во град Тетово. Филм кој што е поделен во неколку периоди, а сместен во 4 дела по 90 минути, значи обемен е материјалот, разработуваме тема уште од дамнешната антика, така да кажам, и која е поврзаноста на Тетово со Тетовската менада како фигура, со боговите, дали може би тие имале некоја директна улога, духовно се разбира врз градот под Шара, да највеќе од сите уметности го респектира и го вреднува театарот. Филм кој опфаќа сериозни периоди, филм кој опфаќа работа на тогашните културни друштва, ајде така да кажам, уште од 1915 година, па се до отварањето на професионалниот театар 50-та година, па затварањето на професионалниот театар 55-та година, оформувањето на легендарното драмско студио 69-та година и се до денешен ден. Односно, филмот е затворен 2022 година со 4 продолжетоци, како што кажав, и тоа е еден навистина убав подарок за градот, кој што може да види секој кој што е влюбеник во театарската уметност, односно секој вистински тетовшанец, да се ја спознае собствената историја во категоријата, односно или сегментот, или култот, наречен на даските кои живо значат, односно театарските штици. Премиерата е закажана за во 20 часот. Thank you.
Овде ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.